Денес, четврти, сутар или мај, 2017 господово лето, се наоѓаме Црвена река, во Националниот парк Пелистер, во Баба планина. Слушете го звуков и ова убавина, ова е ретко. Во месец сутар, кога се топат снеговите од антена, од озгора. Ова е по патот, по бандери. Убавина. Водено. Слушнете го само звукот. Поздрав од Зес. Но а пред да се убави. Илија, мокта на природата, мокта на водата. Ова ништо не е. Ќе одиме на горниот водопад кај што има. Оне постижи среќете.